Организацијата Мировен корпус ја продолжува својата програма во Македонија. Во Берово вчера беше презентиран новиот повик за аплицирање за нови волонтери од Мировниот корпус. Обштините, институциите, училиштата и невладините организации од регионот се запознаа со можноста и условите за аплицирање. Да, имаме доста голем интерес, како што видовте денеска салата беше полна, имавме, не знам, може би 30 и повеќе учесници и во годините наназад сме имале многу волонтери во овој регион со доста успешни искуства, така да верувам дека тоа се пренесува и луѓето остануваат заинтересирани за нашата програма. Во соработка со луѓето од Берово, Пехчево, Каменица, сите општини во овој дел, затоа што луѓето се многу отворени за соработка, многу гостопримливи, семејствата се многу гостопримливи и топли за волонтерите кои што живеат со нив. Во моментов повеќе од 85 волонтери се дел од програмата на Мировниот корпус во Македонија. Волонтерите живеат во семејства домакини и работат во заедниците заедно со колегите од Македонија, со што значително придонесуваат во развојните проекти на општините и во образованието. Трите цели на Мировен корпус се подеднакви секаде во светот. Првата цел е да се донесат обучени мажи и жени во земјата каде што ќе служат, кои што ќе помогнат во програмите кои што се актуелни во таа земја, значи да помогнат и да работат рамо до рамо со луѓето од таа земја. Втората цел се однесува на можноста на американските луѓе да ја презентираат својата култура во земјата во која што живеат, а третата цел е да ја вратат назад дома во Америка, грижата за земјата во кој што живееле, да споделат она што го научиле овдека и грижата и љубовта. Од 1996 година до сега 500 волонтери работеле во Македонија, а не е редок и случајот кога волонтерите си заминуваат и со брачни партнери од Македонија. Yes. Имаме многу такви искуства и ние се радуваме за нив. Тоа е веројатно најдобриот дел за волонтерите кои што се приклучиле на својата служба, што тоа им се случило. Имаме бракови и од страната на нели момците и девојките волонтери од Мировен корпус кои што се нашле партнер во Македонија и потоа со години се враќаат повторно и повторно си ги посетат своите роднини овдека, да ги донесат внуците да си ги видат баба и дедо. Мировниот корпус во Македонија има две програми преку кои ги реализира своите активности. Програма за развој на наставата по англиски јазик во основните и во средните училишта и програма за развој на заедниците. Во моментов, скоро во секоја општина од источниот регион работат волонтери од Мировниот корпус.